Во Битола има 12.300 лица кои што се корисници на старосни, семејни и инвалидски пензии. Една од нив е и Марија Мичајковска, која што аплицирала за Викенд, кој што е дел од проектите на Фондот за пензијско инвалидско осигурување во Македонија за бањско климатска рекреација и бесплатен Викенд. Аплицирав за Викенд, а пред две години искористив бањско лекување во Дебар. Многу фино си поминавме, а сега од четврти до шести бевме струг. Таму си поднесовме до пензионото едно барање и не викне, мислам со покана, ми каже дека од четврти до шести си користиш Викенд во струга, во Дајлјан. Сместувањето беше супер, храната беше супер, дружењето беше многу фино. Според податоците на фондот, во Битола има 24.000 осигуреници и 4.000 обврзници. До сега за докуп на стаж биле поднесени 26 барања и сите биле процесуирани. Бесплатна бањско-климатска рекреација и бесплатен викенд, чие аплицирање заврши на 7.10.2015 година, а и понатака продолжуваат така наречениот докуп на стаж, односно утврдување на стаж на осигурување заклучно со 31.12.2008 година, како и ослободување, проектот ослободување од камата. До сега, што се однесува до така наречениот докуп на стаж, има поднесено 26 барања, сите се процесуирани, уште за три треба да се донесат решенија. Од Фондот за пензиско во Битола информираа дека проектот за ослободување од камата трае до 31 декември оваа година, а проектот за докуп на стаж ќе трае до 30 јуни 2016 година.